За нас дадениот збор е нешто свето. Ние никогаш нема да го погазиме тоа што сме го ветиле. И сѐ она што е ставено на хартија ќе го реализираме. Ќе продолжиме да работиме за подобро образование, подобро здравство и инфраструктура, за подобра иднина, затоа што ДУИ има храброст и волја. Гарантирам дека нема да направиме ниту еден чекор наназад. Ова на митингот во Гостивар го порача лидерот на ДУИ Али Ахмети, кој е и носител на листата за шестата изборна единица. Ќе продолжиме да се залагаме за влез во НАТО, затоа што нема друга алтернатива освен НАТО. Само на тој начин ќе ја гарантираме стабилноста на земјата. Без тоа нема да има перспектива и иднина за граѓаните. Се слушаат секакви муабети за тоа кој ќе влезе во владата. Легитимитетот го дава народот. Никој не може да игра мајтап со албанскиот народ. Пробаа таков експеримент во 2006-та, ама им пропадна. Се знае кој го дава легитимитетот. Власта ја дава народот, нема друга опција. Затоа нека заборават на тие муабети. Владата ќе ја формираат избраните од мнозинството Албанци и од мнозинството Македонци. Ахмети пред гостиварци рече дека ДУИ во континуитет подава рака на граѓаните од сите националности. На митингот зборуваа и кандидатите за пратеници Талат Џафери, Јасмин Синани, Аднан Јашари, како и шефот на изборниот штаб Невзат Бејта.